Представниците на 4 политички партии потписнички на договорот од Пржинот денеска ги продолжуваат разговорите за отворените прашања што го попречуваат решавањето на политичката криза. Поради отсуство од земјата на амбасадорот на Европската Унија Иво Орав, кој е на консултации во Брисел, средбата е закажана во резиденцијата на американскиот амбасадор во Скопје Джес Бејли. Последната средба меѓу партиските представници се случи во петокот, тогаш американскиот амбасадор изјави дека се зборувало за многу чувствителни прашања и оти за време на викендот партиите требало да размислат за нив. Бејли кажа дека амбасадорите се оптимисти и дека доколку има политичка волја ќе се решат сите прашања. Заменик председателот на Собранието и член на највисоките партиски тела на ВМРО ДПМН Антонио Милошовски денеска пак изјави дека смета оти има можност да се најде одреден компромис доколку има политичка волја тој да се постигне и оти верува дека во следните неколку дена ќе има повеќе позитивни вести. Поранешниот министер за надворешни работи на Словенија и актуелен специјален представник на Европската Унија на Косово, Самуел Жбогар, е нов шеф на делегацијата на Европската Унија во Република Македонија, јавува МИА од Брисел. Иако од Европската комисија и од Европската служба за надворешни работи се уште не даваат официјална потврда, бидејќи подготвуваат соопштение во кое ќе ги објават сите 15 нови европски амбасадори во земјите од Балканот и по широкиот регион, сепак словенецот веќе минатата недела минал успешно на сослушувањето пред Комитетот за надворешни работи на Европскиот парламент и добил дозвола од 1 септември да ја преземе функцијата од Иво Орав во Скопје. Ова за МИА го потврдиле неколку членовите на така наречената АФЕТ група на Европарламентот присутни на сослушувањето. Сертификати за грантови во износ од неповратни 185.000 денари за развивање собствен бизнис денеска добија 500 невработени лица кои успешно ги минале обуките од програмата Самовработување. Програмата за самовработување се применува од 2007 година и од тогаш преку неа се отворени околу 7800 мали компании кои почнале со 1 вработен, а некои од нив се развиле во стабилни субјекти со 5 до 20 вработени. Тоа според министерот Спасов е пример како со малку, но со многу труд и посветеност може да се оствари замисла за собствен бизнис. Нагласи дека микро и малите компании се значаен дел од македонската економија и двигател во отварањето нови работни места. Министерот за финансии Кирил Миновски и директорката на управата за јавни приходи Анастасија Илиевска денеска имаа средба со представникот на Меѓународниот монетарен фонд Кристофер Барлоу. Повод за средбата, како што соопшти министерството, беше проектот за модернизација на управата за јавни приходи кој се одвива под покровителство на фондот. Целта на проектот е преку ангажирање и поддршка на експерти од ММФ, подигнување и зајакнување на административниот капацитет и организацијата на управата за јавни приходи. По одложеното судско рочиште во четвртокот минатата недела, денеска во Кривичниот суд продолжи судскиот процес за диво населје, а ќе сведочат заштитени сведоци. Рочиштето е затворено за јавноста, а според најавите тајни ќе бидат сите рочишта до крајот на август, бидејќи до тогаш треба да се сослушаат околу 40 заштитени сведоци. Во случајот диво населје обвинети се 29 лица за тероризам за случувањата на 9 и 10 мај лани, кога 8 полицајци беа убиени, а 14 беа повредени. Околу 8.000 полицајци во текот на изминатата ноќ се отстранети од должноста во цела Турција, вклучително и во Истанбул и престолнината Анкара, пред се заради сомнежи за врски со обидот за воен удар што беше изведен во ноќта меѓу петокот и саботата, информираат турските медиуми повикувајќи се на висок безбедносен извор. Чистката во полициските редови доаѓа откако слични мерки беа преземени и против стотици суди и обвинители, осомничени дека се поврзани со движењето на Фетулах Ѓулен, кого турскиот председател Реджеп Тајип Ердоган го обвини дека стои за добидот за преврат. Според информации на весникот Хуриет, смените во полицијата биле преземени по наредбата на главната дирекција на полицијата, која била издадена синоќа. Во текот на целата ноќ сменетите полицајци биле повикувани во управите да го предадат своето оружје. Според медиумите во Турција, против нив требало да се покренат и судски постапки.